Недела на 19 октомври, кога ќе се одржи првиот круг од локалните избори, граѓаните ќе може да пријават каква било повреда на избирачкото право во канцелариите на Народниот правобранител. Од институцијата информираат дека во периодот од 7 до 19 часот ќе биде активна и бесплатната телефонска линија 0800 54321. Пријави ќе може да се поднесат и лично во сите седум канцеларии на Народниот правобранител, како и на телефонските броеви на канцелариите, кои за Штип е 032 389 701. Народниот правобранител правата на граѓаните ќе ги штити со превземање на итни мерки за ефективно постапување од страна на надлежните органи во изборниот процес и другите институции, кои се должни да им обезбедат заштита на нивните загарантирани права. Се истакнува во соопштението од Народниот правобранител. Воедно се потенцира дека избирачкото право е уставно загарантирано како еднакво, општо и непосредно и се остварува на слободни избори со тајно гласање и дека никој не смее да биде повикан на одговорност заради остварување на ова право. Поради што неслучајна повредата на слободата на определувањето на избирачите, како и други повреди на избирачко право, се казниви дела, соопштуваат од Канцеларијата на Народниот правобранител.